Почитуван командант генерал Арсовски, почитувана претседателка на Совет, почитувани претставници од министерствата на Република Македонија, подрачните единици, почитувани гости од спријателски избратимени градови, почитуван претседател на Здружението Зафорс од Куманово, почитувани останати присутни, драги сограѓани. Честа е голема да се добие можност да се зборува на овој свет ден за нас, за ликот и делото на Христијан Тодоровски Карпош. Уште поголема е честа да се биде сограѓанин на Христијан Тодоровски Карпош, да се живее, твори, создава и менаџира со луѓето кои што имале можност да учат од луѓето кои што биле соборци на Христијан Тодоровски Карпош. Куманово како град, Куманово и кумановчани специфични по својот темперамент, секогаш знаеле да се ткаат во историјата и во онаа што значи чест за борба, слобода и држава. Благодарејќи на таквиот генотип, кој што се шири на овие простори, сѐ уште ден денеска имаме нешто што се вика кумановски темперамент, кумановска душа и кумановска гордост. И затоа во духот на Карпош, сите ние кумановчани со право можеме да кажеме дека сме потомци на двајца Карпоши. На оној стариот Карпош од 1689 година, кој што уште тогаш имал храброст да крене едно востание народно, да се бори за слободата и самобитието на народите кои што живеат и ден денеска на овие простори. По неговиот пример, Христијан Тодоровски Карпош, следејќи го, исто така се одважил и заедно со своите соборци тргнал да се бори за онаа што денеска ние го имаме, а тоа е слобода, држава, независна држава на македонскиот народ и сите народи кои што обстојувале и живееле на овие простори. Затоа во духот на Карпош, одовде сакам да испратам една порака до сите. Ние, кумановчани, сме ја пишувале историјата на Република на Македонија и ние, кумановчани, имаме полно право во секој момент да се повикаме на минатото и заедно со сите добронамерници на оваа држава да ја креираме нашата заедничка иднина. Нека им е вечна слава на сите паднати борци од Куманово и Кумановскиот крај во сите војни досега и нека му е вечна слава на херојот Христијан Тодоровски Карпош. И воедно ја користам оваа прилика во мое лично име да се заблагодарам на Здружението Запфарс што во континуитет изнаоѓа начин и енергија да организира ваков настан и воедно да ги поздравам борците од Народноослободителната војна во нашиот град. Слава им на сите паднати. Благодарам.